Тротоар и водовод за ромското маало во Виница. Станува збор за инвестиција која ќе биде во функција на околу 200 жители од три улици. Јас овде би ги спомнал улицата кај што сега се наоѓаме, Гоце Делчев, која што ја изградивме минатата година. А пред минатата година изградивме, почнавме со градба една улица овде исто така во ромското маало, која што оваа година ја завршивме, и еден, за мене, еден најважен проект што го завршивме оваа година е изградбата на канализационата мрежа низ центарот на ромското маало во Виница. Ова значи чекор понапред во квалитетот на животот на овдешните жители. Абе, гледај сега, ова е добро, многу убаво што се направија тука. Убаво е се. Не, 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 тоа беше за никаде беше понапред. А сега е многу убаво тука, оваа улица што направија, многу убаво беше, многу убаво. Абе, се се оде тука, главно е тука, главен пат. Тај треба да се направи се, да се убаво, да се тера. Во последните неколку години со декадата на ромите значително се подобрени условите за живот во ромските маала. Општо задоволство е да се гледа каде што со децени и децени не се влегувало машина. Овие 3-4 години со градоначалникот активно влегуваме директно внатре во ромските населени места и го подигаме нивниот животен стандард. А тоа значи вакви улици, како што гледате вие самите, пет децени во ромските населени места се немало. Изградбата на тротоарот и водоводот во Виница се во вредност од 2 милиони денари, обезбедени со декадата на ромите.